Metodija Šatorov Šarlo, 1897-1944. Животниот и револуционерниот опус на Методија Шаторов Шарло го вбројува како поливалентен интернационален деец на меѓународното работничко движење, на комунистичкото движење во Бугарија и во Македонија и на национално-револуционерното движење на македонскиот народ. Со своето национално-револуционерно делување, пред и за време на Втората светска војна, Шаторов остави длабоки траги во македонската историја, пред се како борец за слободата на македонскиот народ и создавање на независна и обединета македонска држава, кој за своите комунистички идеали за поправедно општество, повеќепати бил затворен и осудуван на смрт. Методије Шаторов е роден на 10. јануари 1897 година во Прилеп. Татко му бил ситен дуќанчија. Тој почнал да работи и да му помага на татка си уште на 7 годишна возраст. Во 1910 година се запишал во гимназијата во Битола, а ја завршил во Призрен, кога за време на Балканските војни гимназијата била преместена во овој град. Во 1915 година завршил учителска школа во Скопје. За време на Првата светска војна работел како секретар на селска општина во Прилепско. Кога учев имав големи проблеми, затоа што го носев презимето Шаторовска, и така моите наставнички ми викаја дека тогаш наставници имавме, учители, така се викаја, дека од Шарло внука не смеј да учи и нема да продолжи. И така и второ и четврто деление бев останана. Дури беа бугарите, нашата фамилија беше два пати палена. Палена беше пак што велиме од кодошиве наши, од прилепчаните, и тогаш бев јас поголемка и знам, а тоа беше негде 41 или 42. Вториот пат ни фрлија бомба. И ние сите скријани седевме во визбата и бомбата разлета сета на секаде, а ние во визбата бевме скријани. Кој можеше да разбери како е и шо е и како е. И таму, ко појдов, ни нормално, на мизерен начин, ти си комунист, комунистичкото гнездо, че се изфрли. Татко ми, како што кажува, потерница за Шарло, дека толку и пишува и во историјата, пишува во се, че му дадат толку пари, ако главата на Шарло се најди, се земи. И татко ми 36-та година, не можејќи никако да дојди до чичко ми, иако во Софија, иако заедно, ни тој можел да го види, ни тај можел да го види. И иди еден човек, ноќта во 10 сато. И му вели, Тодоре, мора да дојди до кај мен. И го носел во надвор од Софија негде, како што кажува татко ми, ми негде надвор во некој бавчи, во нешто, а исто куќа. И кога влегол натре, кој ја отвориле вратата, кој ќе го види брат му седи на масата. И кога го видов, вели брат ми Методија, дека Арантаран го бара да го тепа, а тој во центарот во Софија, јас не можев и памнав. И едно време, вели, се зозедов и ми вели, брате, немој ни да плачеш, ни ништо, еве сум јас здрав и жив, то 36-та година. Здрав и жив сум, еве, само че си одиш таму, да си гледаш децама, да си гледаш фамилијата, а јас овде останувам, се зафатив со оваа работа и јас не можам да попуштам. Та и тогаш, кога се ослободивме, еден камион партизани наши дојдоја пред кино во старово кино од Напета. Од Напе застана камион голем. И тогаш бев големка. Камион голем и слегува сиве партизани. И слегува еден и настрана се тргна, а ние не слушаме, му кажува и му дава едно ливче, напишано на татко ми, дека чичко ми загинал на Милевис, што имало во весниците во Бугарија. И после ослободувањево, кога Вера Ацева стапува на снага да биде поголема активистка, и мајка ми и појде во кабинето таму и рекла во Стефке, молим те, Веро, молим те, јас сум
знаеш со многу фамилија, на работа барем да ме клаеш за децава. Молим те, Стефке, немој. Молим те, немој да се појавуваш, оти паче и рече, еве шарловистиве. Како што кажувала таја, како што велела на мајка ми, дека во времето и нив прилепчани ги викале, појче шарловисти. Че рече, еве шарловистиве, па почне да работат. А тоа после јас друго не знам од татко ми што кажувал, дека се борел за Македонија да биде обединета, да биде заедно, дека никога што и не употребил друго, освен да бидеме едно. Да видиме едно. Ако е до тоа, како шо велеше татко ми, тој го оформи и ВМРО, тој го одмори и комунистичката партија, но да речем, историјава појче знае историјата, че си докажи вистината, че си ја кажи. Методија Шатов-Шарло представува една од најзначајните и најмаркантните личности во македонскиот 20. век. Секако дека историјата на македонското национално ослободително движење не може да биде напишана без овој голем македонски деец и револуционер. За жал, истовремено, Методија Шатов-Шарло со децении беше една од најанатемисаните личности во македонската историја. Човек кој неправедно беше етикетиран како непријател на македонскиот народ, како бугарски елемент, како профашистички, така натаму, значи беше елиминиран од македонската историја како една негативна личност. Во септември 1980 година емигрирал во Бугарија. Во исто време се вклучил во политичките активности на македонската емиграција во Софија, непрекинато учествувајќи во национално-револуционерното движење на македонската левица и до 1928 година извршувал одговорни работи. Неговата активност била забележана од бугарската полиција. Тој е во април месец 1925 година затворен од бугарската полиција, малтретиран, тепан и така натаки, но со недоволни докази тој е пуштен од затвор и 25-та година емигрира за во Советскиот Сојуз. После тоа емиграција на Советскиот Сојуз 25-та година, тој 26-та година работи во Виена, значи се повраќа. Во тоа време Централниот комитет на ВМРО обединета е во Виена и е тој вклучен во оваа работа. Од 1925 година бил вклучен во ВМРО обединета, а во август 1926 година бил избран за член на комисијата за нелегални работи и член на областниот комитет на ВМРО обединета за Пиринска Македонија. Во 1928 година, по своето враќање од Германија, раководел со ВМРО обединета во Пиринска Македонија, а во 1934 година, по враќањето од Советскиот Сојуз, повторно се вклучил во работата на ВМРО обединета. Во ова време се одржува илегална конференција на македонци револуционери кои се од Пиринскиот дел на Македонија за формирање на областен комитет на ВМРО обединета за Пиринскиот дел на Македонија. На оваа конференција, која е одржана во тешки услови тога во Бугарија, кога реакцијата веќе владе во Бугарија после преврато што е направен оборување на владата на Стамболиски, Шаторов е оној кој го држи рефератот за положбата во Македонија, за оправданоста на формирање на ВМРО обединета и за оние односи кои во тоа време постоат во македонското, значи, револуционерно движење. Од овој период потекнува и неговиот прв аналитички материјал за историјата и суштината на ВМРО обединета, во кој Шаторов пишува дека ВМРО обединета ја истакнала големата програмска парола за обединување на македонскиот народ во една независна македонска држава, со истакнување на стратегиската парола за самоопределување на македонскиот народ. Давајки на знаење дека ВМРО обединета се залага за масовно оружено востание во Македонија, тој подлекол дека ВМРО обединета во Македонија под бугарска власт
се бори за самоопределување на Петричкиот крај до негово отцепување од империјалистичка Бугарија, за да дојде до негово обединување со другите два дела на Македонија во една независна македонска држава. Материјалот Шаторов го завршува со констатацијата: «Нашиот пат е единствен, што води кон национално и економско слободување на македонскиот народ. ВМРО Обединета, единствената и вистинска македонска национално-револуционерна организација, во која членуваат револуционерни македонски сили, без разлика на нивната партиска припадност. Таа има револуционерно-демократска идеологија и го држи знамето на македонската националност и борбата за слобода и независност». Да неговата активност била таква и во партиската организација на комунистичката партија, исто и во ВМРО Обединета. Оти во тоа време треба се има во предвид да сите што биле членови на комунистичка партија биле и членови на ВМРО Обединета. Затоа што ВМРО Обединета со три областни комитети делува со централниот комитет на целокупното подручје, значи на Македонија. Македонско дело од 25 октомври 29 година нас не обавестува да Методија Шаторов е затворен од бугарската полиција, 11 месеци е држен во истражен затвор, со големи негови малтретирања, до несвес да истиот, значи, паѓат, покуша на бугарската полиција да го фрли од прозор да го убија, и така натаки. После 11 месеци е пуштен од затвор како недоволни податоци за да може да се суди. После пуштањето од затвор, Методија Шаторов емигрира пак во Советскиот Сојуз. Шаторов најдобро ги познавал приликите во ВМРО и во ВМРО Обединета, како и кај македонските мигрантски и бегалски маси во Бугарија, сметајќи го македонското движење како централно место во сите национално-револуционерни движења. Шаторов во 1919 година бил определен да му помага на Димо Хаџидимов во емигрантскиот комунистички сојуз, со цел да ги привлекува македонските бегалци во оваа организација. Како еден од поистакнатите и најангажирани раководители на ВМРО Обединета во Бугарија, Шаторов бил задолжен да работи по македонска линија во задграничното биро на Централниот комитет на Бугарската комунистичка партија. Па оттаму кај Шаторов, најрано од сите македонски револуционери и комунистички дејци, созреала идејата за создавање на посебна македонска национална организација или партија. Со неговата емиграција во Советскиот Сојуз, во ова време тој и успева да го заврши комунистичкиот универзитет во Москва. Значи, кој ги има коментарната за образование на револуционери, значи од другите комунистички партии. Истиот тој во 1933 година е пратен во Париз од страна на коментарната. Подадени задатоци. Тој таму работи, ги извршува сите тие задатоци. И во 33-та година, значи, се враќат поново во Советскиот Сојуз. На заседанието на задграничното биро на ЦК на БКП во Москва, одржано на 26 јануари 1937 година, на чиј дневеред се дискутирало за идниот статус на македонската организација, Шаторов под псевдоним Марко бил главен референт по прашањето каков став да заземе задграничното биро на Централниот комитет на БКП во врска со директивата на Коминтерната за ликвидирањето на ВМРО Обединета. Шаторов во воведното излагање подвлекол дека било необходно да се создаде национална македонска организација. Создавањето на новата организација тој предложил да се одвива под мотото ВМРО Обединета да се трансформира во нова демократска организација, со создавање на комитети во сите места во Пиринскиот дел на Македонија. Покренувајќи го прашањето за македонската култура, за славење на македонските празници и за македонските училишта, Шаторов подвлекол дека во Југославија и во Советскиот Сојуз македонците се нарекуваат македонци, додека во Бугарија се воделе дискусии дали македонците се бугари. Дискусијата Шаторов ја завршил со констатацијата: «Лозунгот «Слободна и независна Македонија» е многу популарен и ако се издигне од една демократска организација, ќе се прифати, но тој не треба да се издигне половично и нерешително, како што досега го правевме.
Ова прво време на делувањето на Методија Шаторов Шарло е врзано со историјата на комунистичкото движење, со историјата на Коминтерната, кога тој како активист на Коминтерната делувал во повеќе европски центри, особено во Париз, каде што 36-7 година се среќава со Јосип Броз Тито и подоцна на негова, сугестија доаѓа на чело на македонската партија, односно на чело на КП на Југославија во Македонија. Доаѓањето на Методија Шаторов во Македонија во крајот на 1939 година и неговото поставување за политички секретар на Покринскиот комитет на Комунистичка партија на Македонија всушност представува неговата последна етапа од неговото рационална активност и може да се каже дека со неговото доаѓање во Македонија, начело на Комунистичката партија на Покринскиот комитет за Македонија, тој всушност успеал да ја осамостои партијата, да изврши реорганизација на партиската организација, да ги активира местните комитети, а што е најважно, тој мощно успешно ја развил пропагандната дејност со издавање на ветници и брошури. И тука може да се каже дека тој успеал името на Комунистичката партија на Македонија да го смени, кој што дотога се викало Покринскиот комитет на Комунистичката партија на Југославија за Македонија, тој го променил во Покрајинскиот комитет на Комунистичката партија на Македонија. И што е најважно, во бројните повици, апели и прогласи кои што биле издавани додека тој бил начело на Покринскиот комитет на Комунистичка партија на Македонија, за прв пат се пишувани на македонски јазик, за разлика од тога што биле пишувани на српски јазик, и сите имале печат Покрајински комитет на Комунистичка партија на Македонија. Можеби тука лежи главниот греф што тој во повојна Југославија беше обвинет од македонските комунистички функционери како саботер и како непријател на македонското комунистичко движење. Со неговото долгогодишно револуционерно искуство и со познавањето на историските и политичките состојби во Македонија, под негово раководство Покрајинскиот комитет на КПМ се избори за своја собствена партија, ослободена од туѓи влијанија, способна да ги оствари програмските цели кои ќе делуваат на целокупниот македонски простор. Важноста на овој партиски материјал е огромна, заради тоа што овие документи за прв пат се пишувани на македонски јазик, како нивни подписник стои Покрајински комитет на Комунистичката партија на Македонија и речиси сите завршуваат со слоганот «Да живее слободна Македонија». А во еден од нив, леток упатен до македонскиот народ од ноември 1940 година под наслов «Бракја», стои слоганот «Да живее слободната Македонска република». Овие пропагандни материјали беа објавувани во органот на ПК Билтен, кој започна да излегува во јули 1940 година, кога начело на Покрајинскиот комитет на КПМ беше Методија Шаторов Шарло. Прв важен настап политички на Шаторов беше конференција, партиска конференција, одржана на 8 септември 1940 година во Скопје. На таа конференција Шаторов изработи и предложи политичка платформа за решавање на политичкото, односно целокупното прашање на Македонија, македонската нација во српска власт, во југословенска власт. Шаторов во својот реферат даде два правца. Едниот правец беше за Народниот фронт, кој во Македонија, за разлика од таквите резолуции, од таквите документи во другите републики на Југославија, односно во тоа време во Бановини републики во Југославија,
се разликуваше во тоа што во Македонија можеше да учествува во нашиот фронт секој што не е фашист. Што не припаѓа на фашистичката идеологија или не пропагира неа како таква. И беше аграрното прашање. Во аграрното прашање најважен сегмент беше да се Македонија ослободи од дојдените колонисти, бидејќи беше очигледно дека југословенската во то време српската политика чини се за асимилација на македонскиот народ и таа доаѓа носи и разместува по македонските полиња колонисти, најголем дел од Србија, Црна Гора, Далмација, така кај што беа тие сиромашни места. Имено Шарло се застапува за иселување на српските колонисти од Македонија, кои во периодот меѓу двете светски војни беа доведени заради србизирање на македонскиот народ. Тој смета дека овие колонисти треба да се иселат од Македонија, бидејќи македонските селани имаат малку земја, а за овие колонисти да се даде земја во Србија и онаму каде што во Југославија има повеќе вишок на земја за обработување. Но, овој негов став набрзо на петата земска конференција на КАПИ, одржана од 19. до 23. октомври 1940 година во Загреб, ќе биде оценета како национал шовинизам. Имено Шарло, бидејќи со ЦК КПЈ, особено српските комунисти, а и Милован Гилас, меѓу повеќето од овие комунисти, го напаѓа Шарло за социјал за национал шовинизам и смета дека со протерувањето на српските колонисти од Македонија се стеснува национално-револуционерниот фронт на борбата која требало да следи нели против фашизмот. Но Шарло тргнувал од објективните состојби во Македонија. Како можам изјавувал, јас на македонските селани да им кажам дека српските четници, жандари, оние која му е одзели неговата земја се негови браќа и пријатели. Во овој момент македонскиот селанец и македонскиот народ тоа не може да го прифати. Затоа, за да се изгради тој национално-револуционерниот фронт, мора македонските комунисти да ја издигнат паролата за сојуз на сите патриотски сили, селани, работници, интелигенци и така натаму на македонскиот народ против српските поробители, а во рамките на тие поробители спаѓали најголемиот дел од српските колонисти кои го асимилирале и го малтретирале македонскиот народ во периодот меѓу двете светски војни. Но овој негов став бил оценет како национал-шовинистички и тој жик на национал-шовинизам Шарло ќе го носи во целиот период на повената наша историја, на историјата по 1945 година на македонската држава. Во резолуцијата беше покренато прашањето за српските колонисти и за нивно иселување од вардарскиот дел на Македонија, односно на македонските селани да им се врати земјата, а на српските колонисти да им се даде земја во Србија, откаде што се дојдени. Да се вратат колонистите таму откаде што дошле, да нема колонисти во Македонија. Затоа што преку нив прво се одземаше земјата обработлива од нашиот сиромашки селанец, а второ се врше преку нив асимилација. Се посрбуваше населението. Тој негов настап на конференцијата Петта земска во Загреб, каде имаше 116 делегати со присуство на делегат на Коминтерна, од сите делови на Југославија беа делегати, предизвика голем интерес и многу имаше различни гледишта. Не беа сите согласни со нашето гледиште. Сметаја, ако се тие сиромашни, треба и да му се остави. А ние имавме предлог, ако се сиромашни, да му се дај таму од кај што дошле. И таму има земја. Шарло
Има во текот по ослободувањето му беа накалемени повеќе обвиненија поради што е предавник во македонската историја. Ќе се осврнам ја само на неколку. Едно од обвинувањата кое што по војната го следеше Шарло се до 91 година до независноста на Македонија, беше обвинувањето дека тој како секретар на Покринскиот комитет ја дезавуирал одлуката на Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија за учество на комунистите во демонстрациите од 27 март 1941 година. Тогаш Шарло е секретар на Покринскиот комитет. Обвинувањата беа врз база на едно сеќавање на Дејан Алексич дека кога се случуваа демонстрациите во Скопје на 27, на 26 и 27 март, тој го среќава Шарло на Камениот мост и го прашува што да прави партиската организација во Скопје. Шарло му кажува дека тоа не е наша работа, дека тоа се националистички демонстрации, мислејќи пред се дека тоа се демонстрации организирани од страна на српските државни органи и во кои што македонците не би требало да учествуваат. 27 март беше бунт на главно националистите од Србија против пакто со Германија и во Скопје исто така беа демонстрации за тоа. И тоа е овој еден контакт за кој покасно се обвинуваше Шаторов, бидејќи на Каменија мост Шаторов се сретнал со Алексич. Алексич беше адвокат во Скопје и член на партијата од подавна. И Алексич му рекол, види што се прави, значи има демонстрации против војната. А Шаторов му одговорил, тоа е нивна работа. Нивна на... Тој мислел на националистите српски. Али тие не се разбрале тука. Од денешна перспектива може да се види дека Шарло бил сосема во право кога тие демонстрации ги осудил како демонстрации кои што се израз пред се на српските национални чувства, а не на македонските. Затоа што Македонија во тој период се наоѓа во рамките на Кралството Југославија како Вардарска бановина, не е признат тај македонскиот народ и по вертикала и по хоризонтала се денационализира и асимилира. И според одлуката на Шарло, тој не требало да учествува во овие демонстрации. Интересни се и паролите кои што били сврлани на овие демонстрации. Паролите биле подобро гроб отколку роб, подобро војна отколку пакт. Се поставува прашањето како може македонскиот народ да исфрла парола, да излегува и да демонстрира со парола подобро гроб отколку роб, кога тој се на во Кралството Југославија е роб, е поробен, окупиран од Кралството Југославија. А исто така, зошто македонскиот народ би водел војна против кого? Би водел војна против да го заштити Кралството Југославија во кое што се наоѓа самиот поробен. Како реагира Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија и Јосип Броз Тито во однос на овие настани што се случуваат? Оно, дали ставот на Шарло е правилен или на Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија? Треба да се има во предвид дека и Шарло и Јосип Броз Тито добиваат информации од еден единствен центар, а тоа е Коминтерната. Настапи еден период на време во кој може да се кажи немаше наоѓни събития, освен војната што беше со Југославија, расчерешувањето на Југославија и неверојатно тешки окупациони закони донесени. Во Србија беше по бандери висеа луѓе и така натаму. А за овој дел на Македонија беше предвиден да ѝ се даде на Бугарија, бидејќи Бугарија го подпиша Тројниот пакт и им дозволи на германските трупи преку Бугарија да влезат во Југославија. Затоа како награда ја добија овај дел.
Во 41 година во многу градови македонските граѓани ја дочекаа бугарската војска како ослободители. Конечно за нив престануваше едно сурово измачување и владење на српската власт во Македонија. Значи, уште еднаш во историјата тие има илузии како во Балканските војни дека некој повторно ги ослободува. Овај пат од српската власт која нанесе огромно зло на македонскиот народ во периодот меѓу двете светски војни. Та беше омразена власт и преку ноќ македонските граѓани не можеше за месец, два или три да согледаат дека не дошле ослободители, дека дошол нов окупатор кој е набрзо после 41-42 година ќе го согледаат во целата таа политика на однародување, асимилација, економски исцрпување и така натаму, која почнала да ја спроведуваат бугарските власти во Македонија. И македонецот сватил дека се работи за уште една окупација на неговата територија. И токму затоа, веќе 43-та година престава време не на општо народна борба на македонскиот народ и на сеопшто востание. Значи, во 41 година Шарло многу подобро ја познавал ситуацијата во Македонија и менталитетот на македонецот, околку тоа што го знаел Јосип Броз Тито и врвовите на ЦККПУ, бидејќи тие и Јосип Броз Тито се до 44-45 година многу малку ја познавал ситуацијата во Македонија и македонското национално прашање. Значи, основниот судир беше помеѓу дали македонското прашање да се реши како југословенско прашање или како интегрално прашање со формирање на македонска независна држава за кое се застапуваше Методија Шаторов Шарло. Окупацијата на Македонија од страна на Бугарија не изгубила слободата Македонија, туку Македонија е паднала под ново робство, тоа што многу луѓе не го забележува. Вот ако тогаш и Македонија се пиле подпаднала под робство, тоа значи да во претходната била та слободна. Меѓу тоа е дословен тој. Сега вика си замена српскиот джандар, дојде бугарски джандар. И затоа во тоа време почнува Драган Павловиќ и Лазар Куришевски да ода самоволно по партиска организација барајќи луѓе, што се вика полтрони, за да ја разбират македонската партиска организација. И Шаторов во тој однос го обвинува, што се вика, и структурите на ЦК на Југославија, дури кажува и како можеше, вика, и Тито да си дозволи да постапи така со партиската организација македонска, да работи, значи, мимо покраинскиот комитет, за да ја разбива партиската организација и да создава, значи, еден дел македонци комунисти кои се, и друг дел луѓе кои се наклонети на една просрпска и српска линија во партиската организација. Мене ми донесо еден документ, печатен на машина на една страна, да го прочитам. Јас го читав тој документ и во тој документ имаше причини наведени, мислам дека 5 точки се тука, заради кои е Централниот комитет и лично Тито незадоволни се со работата на Македонскиот комитет и заради тоа го исклучуваат од партија Шаторов, заправо го симнуваат од раководство Шаторов и го исклучуваат од партија. Нови састанак на 31 август 41 година, политбирото кажа да се дава. Нема одлучено Шаторов да се исклучи. Само има одлучено да се прати писмо до членовите на Комунистичка партија на Македонија, да се прати писмо до Бугарската партија и да се прати писмо до Комунистичката интернационала за оваа проблематика. Документ нема. Ова што се вика извештај Лазо Куришевски носел горе Белград, што има тие извештај? Што кажува тој таму? Нема ништо документ за таа работа. И нема документ да политбирото на ЦК на Југославија на своја седница има одлучено за исклучувањето на Шаторов. И има право, кога во извештај на Драган Павло и стои Шаторов кога вика, да овој документ, односно писмото кој ги напратено Тито, право до покраинскиот комитет и писмото до членовите на Комунистичката партија, значи во септември месец, јасно стои таму да е тоа, значи, и тие обвинувања кои се негови, значи налага на еден човек, и донесени тие одлуки за неговото исклучување, пак, значи, на еден човек. Значи, Шаторов беше исклучен од партија,
А јас и Коце Металец како членови на тој комитет и овој Видич и тако, ние не бевме исключени, него бевме само суспендирани, ние кои бевме тука. Не беше суспендиран Орце Николов, оти уште не беше дојден од затвор. Кон крајот на август 1941 година, Кулишевски испреке неколку писма до Јосип Броз Тито со кои го наклеветува Методије Шаторов Шарло, односно основната причина за таа клевета и за судирот помеѓу Јосип Броз Тито, Кулишевски и просрпските комунисти од едната страна и Методије Шаторов Шарло од другата страна лежи во самата концепција на борбата на македонскиот народ. Од едната страна, овие комунисти тврдо се држат за обновување на Версајска Југославија после Втората светска војна во нејзините предвоени граници. Додека Шарло излегува од таа стратегија и шема на ЦК на КПУ, бидејќи смета дека Македонија треба да се обедини и да се оформи како независна држава. Тој во хиерархијата на Коминтерната се наоѓа на повисоко рамниште од она на кое што се наоѓа Јосип Броз Тито. Затоа не треба да чуди што по остранувањето од местото секретар на Покрајинскиот комитет на Комунистичката партија на Југославија за Македонија, Методије Шаторов Шарло не беше ликвидиран, како што обично се случуваше со другите непослушници на Коминтерна, туку беше испратен на друга работна задача во Бугарија, каде што беше поставен на високи партиски функции и каде што заврши како командант на партизански одред и при крајот на војната беше убиен. През месец август 1944 година. Во месец август 1944 година, во Пазарджиската трета оперативна зона, чиј командир е Методи Шаторов, оперираат над 500 партизани, формирајќи се во една партизанска бригада и три партизански одреди. Методи Шаторов дава команда на партизанската бригада која што действува во реонот на Средногоријето. Наредбата е да се фокусираат близко до Пазарджик, така што целта е да се нападне градот Пазарджик после одредено време. Утрото на 4. септември, околу 10 часот, бугарската полиција и војската настапуваат на територијата за земен од партизаните и започнува борба. Партизаните заземаат кружна одбрана под команда на Методи Шаторов и на таков начин даваат отпор на нападите на полицијата и војската во продолжение на 4-5 часа. Во борбата загинуваат 10 луѓе, меѓу кои и Методи Шаторов. Методи Шаторов е тешко ранен. Методи Шаторов е тешко ранет на три места. Во ногата, во раката и нетешката повреда е куршумот што го погодува во градите. Пробиван из белиот дроп и излегува надвор. Значи, на ова место, на 4 септември, Методија Шаторов загина во борбата со бугарските воени и полициски сили, во борба во која што учествувале преку 200 партизани, и што е најкарактеристично, од тие 200 партизани, никој не го видел како загинал Методија Шаторов. Дури на 15 септември неговото тело е пронајдено овде и од утопсијата е извршена само по неколку дена. Констатирано е дека тој живел 5 до 6 дена. Може да се констатира од досегашните истражувања и од изјавите на свидетелите на настанот, дека тој е убиен со три куршуми, едниот во стомакот и два од грб, и дека бил ограбен. Во Пловдив се сретнахме со некои македонци револуционери, било од Беломорскиот крај или пак во Пирин. От еден мој другар со кој бев наробија во Варна, во затвор, ми рече доследно дека Шарло е утепан. Не од
бугарската полиција во суди со партизаните, туку ја утепан во грб. Овака ми тежеше, и бејќи човеков го познам, па ја овака сега го изнесувам и тоа да се знае. Намираме се во парк. Се наоѓаме во паркот Остров Слобода, каде што во септември 1944 година е погребан трупот на Методи Шатаров. Паметникот којто се вижда е построен 18 години. Споменикот што се гледа е направен 18 години подоцна. Ова место е почитувано од жителите и граѓаните на Пазарджик. На одредени датуми тука доаѓаат поклоници кои положуваат цвеќе и се спомнуваат за животот и подвигот на Методи Шатаров и за неговите другари, пријатели, кои загинале за еден поправеден свет и едно поправедно општество. Една делегација составена од југословенски и македонски високи политички функционери дошла во Пазарджик, извршила увид на гробот, односно ескуминација на неговите останки, за да се уверат дали на вистина телото припаѓа на Методија Шаторов и за тоа да го известат на големиот, на високиот југословенски партиски врв, а се разбира и маршалот Јосип Броз Тито. Меѓутоа, главната осуда на Шарло и зошто беше отстранет од политичката сцена, беше фактот што тој беше пред се човек кој што беше македонец, со чисти македонски национални чувства и човек кој што се залагаше за самостојно обидените и самостојна македонска држава, дури и во некоја Балканска федерација, што не одговараше на тогашните идеи и размисли на Јосип Броз Тито. И затоа тој и покрив фактот што и самиот побара да биде, да замине во партизани и покрив исклучувањето од секретар на ПК на КПУ за Македонија, замина во партизани, меѓутоа од кога пристигна во одредот, во Скопскиот партизански одред, му беше кажано дека тој не е пожелен овде и дека треба да се врати назад. По враќањето, замина во Бугарија и животот го заврши на мистериозен начин, се уште е енигма неговото убиство. 72 година, кога на чело на Грациот комитет на Организацијата на комунистите во Скопје се наоѓа Кјамуран Тахир, тој превзема една акција со која бара да се почне одбележување на овој партизански одред формиран и исфрлен 41 година во август месец и чиј организатор беше Методија Шаторов Шарло. Но Колишевски ги испраќа Страхил Гигов и Видое Смилевски со напомена дека не треба да се одбележува овој одред, дека тој не постоел. Но Кјамурал Тахир смогнал сили и доблест и така 71 година градската организација на борците и на комитетот во Скопје го одбележува за прв пат тоа тридеценското времето после три децени од формирањето на овој партизански одред. Но што се случува, набрзо Кјамуран Тахир со групата либерали во Македонија, Крсте Црвенковски, Славко Милосавлевски, Димитар Мичев и така натаму, беше осуден заради македонски шовинизам и тргнат од политичката сцена. Значи, сето ова зборува за второто време, комплексно време на живење на личноста на Шарло после неговата смрт. Значи, човек кој прво беше физички убиен, а потоа беше убиен како еден македонски деец. Сите овие монтирани обвинувања биле причина во средината на септември 41 година легално избраниот покрајински комитет да се суспендира, а Шаторов е сменет од должност на политички секретар на покрајинскиот комитет и исклучен од партијата. Биографија на Методија Шаторов Шарло треба да се главно гради врз основа на неговите
погледи и активности. Овој човек, еден од најголимите македонски комунисти, својата активност силно ја поврзувал со политиката на Советскиот сојуз на Балканот и на Коминтерната. Шаторов има негде друго во предвид отварање на македонски училишта, изработка на македонски литературен јазик, свобода на формирање на културно-просветниот живот, формирање на братства, малцински организации, политички организации и други програми. За најважна задача на ВМРО Обединета Шаторов го смета обединување на македонскиот народ во една независна држава. Вотоста национална припадност на македонците, Методија Шаторов сметаше дека македонците се посебен народ. Јазикот на кој зборуват македонците го сметаше за посебен славјански јазик и се стремеше да го смени статусот на македонскиот јазик. Значи, од лангузуел, најупотребуван јазик во Македонија, да го подигне на ниво на официјално литературен јазик во македонската земја. Во однос на државноста, Методија Шаторов сметаше дека македонската нација, како и секој друга, има право да живее во собствена македонска држава. Затоа за Методија Шаторов македонското национално прашање беше прашање над прашањата и македонската политика има резон детри, смисл да постои само ако се залага македонците да останат македонци. После 91 година е периодот на така нареченото препрочитување на македонската историја, односно периодот во кој Методија Шаторов Шарло, како и други личности од македонската историја, требаше да си го добијат своето вистинско место. Требаше да бидат истигнати на пиедесталот на борбата за македонска слобода и независност, онаму каде што на вистина им е местото. За жал, и после 91 година, одредени луѓе кои слепо му веруваа на сите оние фалсификати кои ги даде Колишевски со неговите соработници за улогата на Шарло и за историјата на македонското комунистичко движење, која за жал не е напишана, а заслужува да биде напишана. Во рамките на таа историја, едно од најсветлите места секако ќе му припадне на Методија Шаторов Шарло. Во последниве години, некои негови современици, соборци и партиски функционери, имајки доблест и ревидирајки ги своите стојалишта за Методија Шаторов, признаваа дека сето тоа што било вперено против Шаторов, биле вистински лаги, дека не бил предавник, како што се тврдело, а при тоа ке го прогласат и за огнен поборник на самобитноста на македонското национално битие, додека југословенскиот висок партиски функционер и дисидент Милован Ѓилас ке побаре и негова рехабилитација со цел поставување на неговата личност на вистинското место. Официјално, Методија Шаторов Шарло во македонската историографија беше научно рехабилитиран во 2005 година, кога во организација на МАНО, Институтот за национална историја, се одржа научен собир посветен на неговата личност, а пред десетина години беше поставена и спомен плоча на неговата родна куќа во Прилеп. Денес во Музеот на македонската борба за државност и самостојност е поставена и негова восочна фигура.